Во основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани започна спроведувањето на проектот на тема превенција од никотиноманија, во кој ќе бидат офатени учениците од 5 до 9 одделение од ова училиште, како и учениците од подрачните основни училишта. Во нашето училиште во тек е едукација на учениците на тема превенција од никотиноманија. Со оваа едукација се офатени сите ученици од 5 до 9 одделение, вклучувајќи ги учениците и од подрачните две училишта и учениците од централното училиште, тоа се некаде околу 550 ученици. Целта на оваа едукација е подигање на свеста кај учениците уште од најрана возраст за штетното влијание и негативните последици од пушењето и од никотинот. Инаку едукацијата е меѓуврсничка, што значи дека наши ученици вршат едукација на нивните соученици. Морам да ги споменам едукаторите, тоа се Милена Глигорова и Сара Илиевска од 8 одделение, Марија Симеонова и Бојана Коцева од 9 одделение. Заедно со други представници од нашето и од другите училишта, ние бевме на обука која што се одржуваше во нашето училиште, значи во основното училиште Свети Кирил и Методи, организирана од страна на полициската станица Кочани. Сметам дека сите информации кои што младите треба да ги знаат за цигарите и никотиноманијата се собрани во една многу интересна презентација и мислам дека ги освестија учениците и најмладите дека не треба да пушат бидејќи навистина штетно. Овој проект ќе трае до крајот на месец април 2016 година и има за цел заштита на младите од никотинот и намалување на бројот на млади кои би започнале да употребуваат цигари. Овој проект ќе допринесе и за подигање на свеста кај младите за штетните последици од употребата на цигарите.